Во наредните две години ќе нема градежни интервенции за подобрување на сообраќајниот влез на Кочани од кај Штип. Делницата од крстосницата кај Подлог до хотелот Национал ќе почека да добие јавно осветлување, што како проект на повеќе локации од магистралниот пат А3 го работи јавното предпријатие за државни патишта. Исто така, ниту дупките на асфалтот на овој дел од коловозот нема наскоро да се санираат, па состојбата засега ќе остане непроменета. Иако овој потек е еден од најфреквентните и своевидна црна точка на која во изминатите години се случија поголем број сообраќени незгоди, на ефикасно подобрување на состојбата на патот ќе се почека. Според првиот човек на општината, тоа било условено со изградбата на новиот експресен пат, што се најавува како една од најголемите државни инвестиции во сообраќајната инфраструктура во овој регион. Влезо, подлошки пат, нема сега да се работи заради тоа што ќе се решава заедно со патот, експресниот пат Три чешми Кочани и не сакаа да инвестира, па после година-две да ги заменуваат тие сиелици. Така да сега за сега таму ќе остане така како што е. Тоа истото важи и за асфалтната површина, заради тоа што експресниот пат завршува со кружен ток кај Национал, така да целосно ќе се реши влезо на Кочани. И за сега, било е толку време, може да остане уште година-две. Со собствени средства, пред 3 години, локалната самоуправа постави 19 канделабри со лед светилки, со што осветли 800 метри на влезот од градот во местноста Косовка. Остатокот од коловозот во правец на Подлог остана во мрак и според Димитровски ќе се чека на интервенција со средства од државата. Инаку, до крајот на годината, треба да се осветли надвозникот и клучката на патот А3 во близина на компостарата на Шампиньони. Таму се најавува поставување на 36 канделабри и осветлување на коловозот во должина од околу 1,5 километар.